Машко е првото новородено бебе во Кочани во новата 2017. На свет го донесе мајката Ѓулџана Мемедова, на која ова и е прва рожба. Се роди на првиот ден од новата година во 22 часот и 50 минути. Тешко е 3500 грама и е во добра здравствена состојба. Мајката се породила без никакви компликации, рече дежурниот гинеколог доктор Фонзи Јуруков. На 1.1.2017 година се роди првото дете во Општа болница Кочани. Во 22 часот и 50 минути се роди машко, живо машко дете. Се родило на телесна маса 3500 грама, долго 50 сантима. Раѓањето протече во најдобар ред, се беше добро. Честитки за новороденото и од раководниот тим на Кочанската општа болница. И мајката и бебето се во добра општа состојба. Ја користам приликата да честитам на родителите за нивната прва рожба. Очекуваме уште една. Да, се надевам дека во текот на денот ќе имаме уште едно новороденче. Првото новороденче во новата година го посети градоначалникот, кој на мајката и даде подарок. Сакам на младите сопружници да им го честитам првата рожба, на граѓаните на општина Кочани исто така првото дете, машко е, значи ќе имаме убава година и ќе имаме плодна година. Нека им е со среќа и да имаме што повеќе такви случаи, што повеќе такви новороденчиња. Инаку во Кочани во 2016 се родиле точно 50 бебиња помалку од 2015 година. Според одговорните во гинеколошкото одделение во Кочанската општа болница, во 2015 година имало вкупно 294 новороденчиња, а 2016 завршила со 244 родени бебиња.